Телефонска анкета го испитува интересот на карбинчани за осумина градоначалнички кандидати. На листата од интерес на анкетарите се петмина од ВМРО-ДПМНЕ и тројца од СДСМ. Голем број карбинчани вчера добиле телефонски повики за молница да одговорат на прашањето што мислат за секој од споменатите кандидати. На листата од ВМРО се имињата на Зоран Манев, поранешен директор на јавното претпријатие Плачковица, Злате Петров, трговец, Зоран Минов, актуелен градоначалник, Данче Тасева, претседател на Советот на општината, и Тања Тасева Павлова, сегашна директорка на студентскиот дом Браќа Миладиновци. Освен нив, на листата за анкета се и тројца кандидати од СДСМ, и тоа Јордан Насев, актуелен претседател на СДСМ Карбинци и противкандидат на Минов на претходните избори, Илчо Богданов, бизнисмен и поранешен претседател на Карбинскиот совет, и Ружица Сандева, актуелен советник. Анкетарите не прецизирале за чии потреби ја прават анкетата, но повеќе од јасно е дека пулсот на народот му го испитуваат партиите. Ова е пракса која дел од политичките партии ја применуваат со години, па врз основа на добиените резултати ја носат конечната одлука околу тоа кого да кандидираат за одредена функција, но и имаат претстава како котираат нивните политички противници.